Здравје со Александар Динев. Здравствен систем, реформи, проекти, превентива и лекување. Медицина базирана на докази. Водич за здрав начин на исхрана. Ало докторе, во ваш термин. Вторник од 11 до 12 часот. На Радио Слободна Македонија. Емисија Здравје. Едно од заболувањата од која често патат мажите, односно машката популација е ракот на простатата. Како е вообичаено и оваа проблематика ќе анализираме од аспект на исхраната и животниот стил, но на почеток да почнеме со статистиката. Колку често е застапено ова заболување, односно овој карцином кај машката популација во Република Македонија? Важно е на почетокот да се добие една перспектива за колку често заболување станува збор и се согласувам со почетокот на емисијата, да речеме, од аспект дека кога се вакви сериозни болести во прашање, ние честопати не мислиме дека ќе ни се случат нам. И кога ќе слушаме на телевизија, на радио или на било кој начин кога лекарите или здравствените работници се обидуваат да ја кренат свеста за одредена болест, многу пати тоа проаѓа покрај нас и не допира веста. Но за ракот на простатата не треба да е така, бидејќи за жал станува збор за најчестиот вид на рак кај мажи. Значи, најчестиот вид на рак кај мажи е токму рак на простатата и од тука тоа треба да побуди едно внимание, да речеме, кај мажите. Треба да постои одредена свест. Треба да бидат внимателни кон првите симптоми, ако не дај Боже и кај нив се појавува. Кои се првите симптоми, еве на почеток? Првите симптоми, еве реков дека за жал тоа е најчестиот вид на рак кај мажи, но за среќа се развива доста бавно. И важно е да се знаат првите симптоми кои што најчесто се поврзани со проблеми со мокрењето. Така. Значи, таа неможност да се доврши мокрењето до крај, или почесто мокрење, и тука веќе се приметуваат првите проблеми, да речеме, но за среќа пак ќе нагласам дека тоа е форма на рак која што се одвива релативно бавно. Навраќајќи се на делот кој што иницијално кој што ме прашавте за застапеноста, важно е да се каже дека постојат и големи разлики. И тие разлики потоа кога ќе навлеземе подоцна во самата терапија и во исхраната, не упатуваат на одредени разлики. Имено прво треба да се знае дека кај одредени популации, например афроамериканците, е најчеста, да речеме, оваа болест, до толку повеќе што дури и до 30 пати повеќе отколку кај јапонците и до 120 пати повеќе отколку кај кинезите. И се поставува прашањето... Така, на што се должи ова? Да, првото прашање кое што се поставува е дали постои одредена генетска разлика, но и кои се животните навики и која е храната која што се користи. Дали храната е поврзана со ова почесто застапеност? И затоа е многу важно да се знае дека секако постојат разлики кои што се однесуваат и на гените, кои што не прават одредени луѓе да бидеме повеќе предиспонирани кон одредени болести. Меѓутоа, конкретно кога зборуваме за ракот на простата, најдено е дека всушност разликата во исхраната кај овие групи кои што ги спомнав се е една од причините што значително придонесува да има и разлика во појавата на рак на простата. Две се причините. Прво, внесот на протеини од животинско потекло и на масти од животинско потекло. Многу повеќе, за жал, кај исхраната кај афроамериканците или кај било кои останати американци кои што се на вообичаена, велиме, американска диета, наспроти кинезите, каде што има многу помалку внес на месо и многу повеќе внес на растенија. Так, ориз претежно и растителна исхрана. Има суштинска разлика и вториот момент не е само нели што не се внесува, туку и што се внесува дополнително, а тоа е разликата која што се однесува на фитоестрогените, поточно мислам на сојата, која што е многу поприсутна во источните кујни, да речеме, во источните традиции. Сојата, која што содржи значително ниво на фитоестрогени, односно изофлавони или гнаните, истата придонесува до тоа да има значително помала инциденца, велиме медицински, или појава на рак на простата
кај оваа популација. Така да го сумирам одговорот на вашето прашање, најчесто заболување, најчесто малигно заболување кај мажите, треба да се биде внимателен и многу зависи од тоа како човек се исхранува и каков е животниот стил. Така, еве, слушнавме на почетокот, вие образложивте дека оние држави, односно нации кои консумираат повеќе месо, се почесто страдаат од ова заболување, за разлика од оние источњачките или нациите од исток, како што се азијатите и останатите, дека повеќе се осврнуваат на растителна храна, на храна од растително потекло, так, и дека кај нив процентот на заболување е драстично помало од афроамериканците. Во емисиите од предходно, кога сме зборувале на оваа тема, често сте го споменувале и лененото семе, сега ја спомнавте сојата, но дали има влијание во намалување на застапеноста на ракот на простата, доколку се почесто се консумира лененото семе, и кое е дејството на овој продукт во забавувањето на процесот, односно на ширењето на ракот на простатата кај машката популација? Важно е прашањето што го поставивте токму од аспект дека јас ја спомнав нели сојата, меѓутоа и лененото семе, добро ме прашавте, всушност спаѓа во истата таа група на храни кои што имаат значително многу естрогени, фитоестрогени во себе. И најдено е дека фитоестрогените кои што се дали од соја, од потекло, односно изофлавоните, дали од лененото семе, и тоа како преку научни студии е докажано дека придонесуваат за подобар исход и доколку се појави веќе болеста. Значи, најнапред спречуваат да се појави, но и доколку се појави, спречуваат полош или побрз развој на ракот на простата. Сега да се повикам конкретно на научни студии, како што ме прашавте за механизмите на лененото семе. Обично секогаш емисијата е теменена на научни студии, на истражувања од еминентни светски научници. Така е. Еве две само такви студии можеме да споделиме. Научници кои што го истражувале ракот на простата кај мажи и го прават следното испитување, односно еден месец пред да започне операцијата, значи се закажува операцијата кај луѓе кои што имаат рак на простата, и пред тоа и се прави, всушност се поставуваат на диета. Еден дел биле поставени на диета со низок внес на масти и со 3 лажици мелено ленено семе. Тоа било едната група. И кај другата група, кај која што биле оставени на вообичаена исхрана да бидат и да не додаваат ленено семе во исхраната. И само за 4 недели, значи за 1 месец во очи на операцијата, се видело дека всушност кога била направена потоа самата патолошка анализа на тоа што било извадено, биле најдени, ние велиме, статистички значајни разлики. Би ги кажал и кои се. Прво, најдено е дека била намалена самата, ние велиме, стапка на пролиферација или капацитет за раст и за ширење на ракот на простата кај тие кои што биле на храна со низок внес на масти, а со многу ленено семе, со 3 лажици дневно ленено семе, што е релативно висока доза. Значи, првата разлика била дека растот на малигните клетки бил послаб, но и интересно е вториот наод е дека бил зголемен степенот кај тие кои што примале ленено семе, бил зголемен степенот на клеточна смрт. Односно, така изумираат малигните клетки. Малигните клетки биле најдени остатоци, велиме медицински, од апоптоза, значително повеќе од апоптоза, односно дека нешто предизвикало, а тоа нешто најверојатно е лененото семе, бидејќи само тоа било разликата во исхраната најзначително, нешто придонело до намалување и на стапката на раст на малигните клетки, на стапката на размножување, но и побрзо да изумираат. Здравје со Александар Динев. Здравствен систем, реформи, проекти, превентива и лекување. Медицина базирана на докази. Водич за здрав начин на исхрана. Ало докторе, во ваш термин. Вторник од 11 до 12 часот. На Радио Слободна Македонија. Емисија Здравје.